Јавното комунално претпријатие обезбеди простор за пазар на големо. Локацијата се наоѓа спроти автобуската станица во Тетово и е отворена пред четири дена. Денеска пазарот е сѐ уште празен, иако закупот за место до 1 април е бесплатно. Од 17 само почна, од 1 април 2014 ќе почна и со фактурање на пазарот доле, што тој пазар е со голем, што значи дека може секој, освен граѓанинот, може своите продукти, може да ги продаде и од другите градове. Значи дека тука имаме место околу 40 камиони што може да се паркира тука и да ги продаде своите продукти. Тие од 15 дена до 1 април, сите што има интерес да отиде, значи, ќе биде гратис, значи дека од 1 април 2014 ќе почне и со таксата. Такса дневно ќе биде 150 денари, а месечно ќе биде 3000 денари. Пазарот на големо е предвиден да собере 40-тина камиони. Ќе биде обезбеден и паркинг простор за купувачите, со што нема да пречи на нормалното одвивање на сообраќајот околу автобуската станица. Ние сме планирале и тука да има и паркинг внатре. Значи, освен што ние планираме, тука има место за 40 камиони, тука има место и за паркирање на кола што ќе дојде да влезе во пазар. Јавното комунално претпријатие пред еден месец ги расчисти тезгите надвор од пазарот. Со оваа нова локација им обезбедува соодветен простор на продавачите кои досега ги користеа тротоарите како место за продажба.